Денес е Европските денови на културно наследство и Светскиот ден на мирот, кој што Националната установа Завод и музеј ја организира во соработка со Ротари клубот Битола Широксока. Европските денови на културно наследство се слават во сите музеи овие денови, последната недела од септември, уште од 1991 година. Тоа е по иницијатива на Советот на Европа и со поддршка на Европска унија. Целта на овие манифестации е да се подигне свеста на населението, а особено на најмладите, за вредноста на културното заедничко европското културно наследство. Ротари клуб Битола Широксокак, одбележувајќи го 21 септември, меѓународниот ден на мирот, организираше ликовен конкурс со наслов Мојата порака за мир. Учениците имаа можност да творат и преку нивното творештво да испратат порака за мир, што е и наш придонес кон меѓународното разбирање и мирот во светот. Деновите на Европското културно наследство на Националната установа Завод и музеј секоја година го одбележува. Еве, сега сте дел од една едукативна работилница, која што секоја година, како традиција веќе стана, ја повторуваме за најмладите, најмладата популација, да ја привлечиме, да ја заинтересираме, да ја едуцираме, да знаат што е музеј, што е културно наследство, што значи да се чува она што е традиција.